Над 4000 работници на волнарскиот комбинат Тодор Циповски Мерџан со френетично ракоплескање и со извици Тито, Тито, го пречека југословенскиот председател во својата средина. Пред влезот во новиот погон за премотување и пакување предено, председателот Тито, неговата сопруга Јованка и членовите на придружбата беа пречекани од генералниот директор на комбинатот Стојан Ѓорчевски и од други представници на колективот. Председателот Тито најпрвин го разгледа погонот за премотување и пакување, што беше предаден на употреба во чест на неговиот 80-ти роденден, а потоа ја разгледа и чешларницата. Во погоните за предпредење и финализација во предене и конци, кои се наполно автоматизирани, председателот Тито застануваше пред машините и бараше објаснување за нивната работа. Југословенскиот председател и другите високи гости ги посетија и погонот за штрајган предено, кајачницата и трикотажата, при што добива информации за работата на овие погони. На излегувањето од погоните, другарот Тито исто така беше срдечно поздравен од работниците, како и при доаѓањето, а потоа се упати во салата на работничкиот совет, каде што представници на комуната и на комбинатот го информира за обштествено-економската положба на општината. Најнапред говореше председателот на Обштинското собрание Кочо Тулевски, кој меѓу другото рече. Сам знал да е највеќа фабрика после Ватекса овде во Африка. Да, тоа е највеќа фабрика и по копредионица. Колка е, молим вас, колка е запосени? 4200 се со. А Ватекс има 8000. Он има 8000. Али копредионица тоа е највеќа. Највеќа. Ватекс има прошло 60-71 година по 70 милиарди, Ватекс има 50 милиарди. Иначе, можда сте из информација могли видети да карактеристика наше комуне е да е почела у социјализма, старту социјалистички изградње без индустрија. Била е во овој тето био центар едног неразвиеног полјопривредног реона со занатством исто примитивном, така да смо тек у нашој социјалистички изградњи почели со изградњом индустрије као основне базе да би могли утицати на дали развој цели комуни. Тоа ќе вам ново сада. И успели смо да подигнемо у текстилну индустрију ради запошљавање више радне снаги, јер имамо тај проблем со радном снагом. Подигли смо овај електрометалушки комбинат Југохром ту близини Тетова, кој има феролегуре, кој е наменен углавном извозу. Тој како е овај? Феросилициум, има 1500 радника. Па он е од веќих производачи во земји, феросилициума, ферохрома, натриум бихромата, и кој треба дале се развија на бази хемија. Иначе имамо, онда подигли смо ово предузеќе у израду неметала, кое е едно од најперспективни оникс. Единствено смо во земји, сад смо исто подигли едну фабрику за такозвани вештачки мермер, отпадки од мермера, тоа се лепи со полиестером и добие се плоче по димензијама кои желиме. Иначе, така да смо развитком индустрије подигли уопште приход на општина на ниво некаде околу 100 милиарди за овие 9 месеци ове години. Да, попринадно доходот во фабрици, мислам, на ниво општина. На ниво лични доходци негде су 121.000 у просеку. Да, а има една карактеристика да смо за прошли годину и по подигли за 55.000 стари динара по члану по едном граду. Така да смо водили ту политику брзе пораст личних доходака, али заиста су и улагања, собствено улагања ове индустрије на дали развој била карактеристичен. Кога кажете да имате бруто продукт? За ових 10 месеци имам около 100 милиарди. 100 милиарди. Стари динар. Иначе, видите, еден најважен... Веќе станаш комуни. Добро, ми смо још не развиена, со обзиром да имам много велики број становништа. Ми, ето, на овом малом подручју имам негде во 132.000 становника. И годин наталитет е висок. Због високог наталитета ми добијамо годишне негде радне снаге нове од 1500 до 2000. Така да не сме могуќи со све да запоснеме, али ипак, у друштвеном сектору, друже Тито, данас имамо запоштени негде око 13.000, а и рачунете имамо негде око 6.000 кои вани раде, имамо 3.000 пензионера,
Imamo oko 3000 poslastičara i drugih naših koji po Jugoslaviji imaju svoje radnje i ovde uglavnom žive porodice. Prave slatko vani po čitavoj Jugoslaviji. Tako da, ne bi se moglo ceniti samo po onom što se evidentira, ne, nego po ovako. Ovo je brzi rast industrije izvršilo transformaciju stanovništva. Danas, na primjer, da se ovo nepoljoprivredno u odnosu na poljoprivredno potpuno izmenila slika. A vi, vi računate u nacionalni dohodak ono što se vani? Ne, ne računamo. I zato nam je nizak nacionalni dohodak. Zato nam izgleda... Znate, izgleda vrlo... Ali jer ona je isto nacionalni dohodak. Jeste, jeste, i to se vidi po standardu. Ljudi, po ekonomskoj snazi. Inače... Ovdje se realizuje, pa da. Tu se realizuje. A inače imamo i drugu par preduzeća koji dobro rade. Mogu vas obavestiti da evo treća je godina, kako ne znamo za gubitke u radu, potpire se na svoje uglavnom akumulaciju koja naša preduzeća rade. Tetex, na primjer, svoju rekonstrukciju, sve modernizaciju za sopstvenim sredstvima. To su malo radnici par godina bili malo u situaciji da odvajaju više sredstava, ali sada već i lični dohodci su na nivou da mogu biti zadovoljni. Idemo još tim putem da potičemo lične dohodke. Mogu vas isto obavestiti da računamo sa daljim razvojem intenzivnim poljoprivredom. Ovdje su uglavnom paprika, ove paprika. Povrtarske kulture, pasulj. Onda stočarstvo, imamo oko 30.000 pasulja, ima dosta. Imamo oko 30... Skup, ovdje bio. Uglavnom idemo na te intenzivne kulture i duvan isto je kao kultura. Sad idemo na Virginiju, novu sortu koja vrlo dobro uspeva u ovom kraju zbog atmosferskih prilika. Najbolje je i po kvalitetu pukus odgovara američkom. Tako da smo i sušare radili, otkupljujemo na zeleno, da bi mogli radnici uopće ovim proizvođačima obezbediti veće količine za sebe. Inače idemo na ove intenzivne kulture zbog toga da bi zaposlili malo više radne snage na selu, da nam ne pritiskuju jer ne možemo na drugi način. Onda idemo sa razvojem turizma. Znate, ovdje nam je Šar planina. Mi smo tu podigli oko 500 ležaja u komercijalnom sektoru. Imate medveda gore? Ima. Ima, ali divokoza ima mnogo. Pa ja se interesiram. Divokoza ima mnogo. A divokoza ima. To tu svaki ko dođe mora da ulovi. Šar je ovaj zimski putarski centar. Imamo to. Što? Goste, kaže drug Ninčev, da li imamo za lov, imamo ih uvek. Потоа стана збор и за политичката ситуација во општината, при што председателот на општинската конференција на Сојузот на комунистите, Месут Сулеймани, меѓу другото рече. Тито, драги гости, се извинјавам што ќе ја моју излагање прочитате. Осетјам посебно задоволство што могу да вас информишем о неким питањима карактеристична за политичко и друштвено стање општини. Организација Савеза комуниста у Тетовској општини број 3200 членова, кои се учланени у преко 125 основне организације и две фабричке конференције. Од укупног броја членства... Posebna konferencija, imamo i osnovnu organizaciju i ogranuci. Pa to je ono. Mi smo zvali Čelje, sad je ogranuci. Preduzetni komitet, sad je konferencija. Sad je konferencija. Da, da, to je konferencija. U redu, u redu. Od kupnog broja članstva 1543 su Makedonci, 1350 Albanaca, 77 Turaka i 230 ostalih. Od ukupnog broja članova Saveza komunista nešto više od 30% su neposredni proizvođači. Naša nastojanja su neprekidno bila usmerena ka menjanju socijalne strukture članova Saveza, odnosno za što veće uključivanje neposrednih proizvođača u njegove redove. U ovom smislu značajan podatak je da smo za proteklih 10 meseci primili 70 članova, od kojih 30 radnika, 14 studenata i 26 drugih struktura. Na kraju mogu sa zadovoljstvom da istaknem da je u svim dosadašnjim našim akcijama, a posebno pri najnovnijim angažovanjima Saveza komunista, u ostvarenju stavova iz vašeg pisma, dolazi do punog izražaja bratstvo i jedinstvo, što se potvrđuje naročito u radnim organizacijama, gde radnici
stoje na liniji Saveza komunista, ne gledajući na to ko je Makedonec, ko Albanac ili bilo ko. To je najveća garancija da ćemo u akcijama koje smo preuzeli uspeti do kraja. Mi ćemo se uporno zalagati za dalju emancipaciju i afirmaciju narodnosti u ovoj opštini, iako u tom nastojanju moramo računati na tendencije nacionalističkih elemenata koji pokušavaju da devalviraju naše dosadašnje postignuće. Hvala lepo. Ja mislim da ste vi pravilno ovde sada izložili. Pitanje ovoga, kako da kažem, jedinstva u ovom kraju gdje imate nekoliko nacionalnosti je veoma važna stvar. A to u prvom redu zavisi sada kako će se komunisti u svojim redovima učvrstiti kao jedinstvena organizacija. Oni moraju zaboraviti ko je Albanac, ko je Turskom ili Makedonskom. Oni moraju biti komunisti i oni moraju biti tako vizijona snaga među ovim narodima ovdje. Radnička klasa, to što ste vi spomenuli, to je veoma meni drago. Ja uvijek sam to mislio i rekao sam već više puta da ja najveću pažnju polažem na to što će radnička klasa da napravi, ona će napraviti tu koheziju. A vi komunisti morate biti na čelu toga svega. Ovde ne bi trebalo sada, naravno kad se radi u pitanju, jednu stvar bih htio spomenuti koju nisam do sada spominio. Ja sam do sada govorio da ne mogu da zamislim da u takvim velikim kombinatima, ne znam kombinatima, u opštim preduzećima, postoji podela na intelektualce i na radnike. Tu postoji samo jedna, to je radnička klasa, to su svi i intelektualci, i intelektualni radnik i visoko stručni i srednje stručni, i visoko stručni i nestručni. Sve je tu radnička klasa. Prema tome bih želio da se ovde ne razumije nepravilno, kad ja kažem treba čim više radnika u Savezu komunista. To ne mislim na time da trebamo smanjiti volju intelektualnih radnika da budu u Savezu komunista. To je sasma pozitivna stvar. Naprotiv, neka i intelektualni radnici neka budu. Ali treba više radnika ove, neposrednih proizvođača također, da bude čim više. S time će porasti broj Saveza komunista. Ovde se radi samo o onim elementima i u Saveza komunistima kojih je bilo, koji su došli iz karijerističkih ovih pobuda i onih koji nisu komunisti, da brate boj ne budu u redu, jer oni samo mogu da smetaju. A takvih ima ponekada i u intelektualnim redovima, pa čak i ima ih kod radnika ponekada. Ima tako. Samo mnogo manje kod radnika. I sad to trebate da se suviše bukvalno ne smatra to da mi smatramo treba više radnika, a manje ovih i tako. Ne radi se o tome. Radi se o tome da bude čim je radnika mnogo veći broj nego intelektualnih. A sve je to radnička klasa. Jer, znate, instinkt kod radnika, našto danas u Jugoslaviji radnička klasa je mnogo uzdignuta nego što je bilo, recimo, prije 10-15 godina. Već sasma drugačije izgleda. I mi težimo k tome da ne da nivo spuštamo, nego da dižemo, da se ova radnička klasa čim više osposobljava, da bude čim stručnija. Mi danas već imamo ogroman broj radnika srednjih škola. Više nije to onaj koji ne zna ni čitati i pisati. I takvi imamo vrlo malo danas, vrlo malo, mali broj. I mi hoćemo da radničku klasu dignemo. Danas već imamo takvu tehnologiju, takvu visoki tehnički razvoj i on sve brže ide napred, da će morati biti tehničari, inženjeri kod mašina. A to su radnici koji se uzdižu. Predsjedniče, hoću još nekoliko podataka da ilustrujem u vezi politiku nacionalne ravnopravnosti koja je kontinuirano sprovedena u dosadašnje razvoje na području Tetovske komune. Ovo što su drugovi iznosili na području obrazovanja, nauke, kulture i zdravstva, samo hoću da istaknem da u našoj opštini sada rade 72 osnovni i 4 srednji škola u kome rade 813
profesora, nastavnika i učitelja sa ukupnom 19.000 učenika iz redova albanske i turske narodnosti. По разговорите, за председателот Тито и другите високи гости беше приредена кратка модна ревија, на која беа прикажани повеќе производи, ткаенини и конфекцијска облека на комбинатот Тетекс. По ревијата, на председателот Тито и на другарката Јованка Брос им беа предадени подароци. И испраќањето од комбинатот беше многу срдечно и топло. Председателската колона потоа се упати кон Арабат Баба Теке, каде што председателот Кочо Тулевски, во чест на другарот Тито и другарката Јованка Брос, приреди ручек. Пред влегувањето во ресторанот, председателот Тито и другарката Јованка Брос се задржаа кратко време во разгледување на производите од Оникс на предпријатието Неметали, што беа изложени пред влезот на локалниот музеј на Тетово. За време на ручекот, Кочо Тулевски и председателот Тито разменија здравици, а потоа на другарот Тито му беа предадени масичка, комплет пепелници и мастилница, а на другарката Јованка Брос столна лампа, сите изработени од Оникс. По ручекот, по прекрасното сончево време и во извонредниот амбиент на Арабат Баба Теке, председателот Тито и другите гости се фотографираа со представниците на Општина Тетово, а потоа другарот Тито се фотографира и со персоналот на ресторанот. Председателската колона потоа пак мина низ улиците на Тетово. Се добиваше впечаток дека сите жители на Полог, а не само од Тетово и околината, се собрале да го поздрават југословенскиот председател, да го видат човекот кој толку многу направи за братството и единството на југословенските народи и народности. Насекаде цвекиња, насекаде знамиња и одушевени извици, и така се до излезот од Тетово. И на попатните места до Скопје, иста гледка, исто воодушевување поради присуството на најдрагиот гости. Скопјани пак во огромен број излегоа да го поздрават југословенскиот председател на патот до неговата резиденција на Водно. Стотици илјади граѓани, меѓу кои илјадници, илјадници, деца и младинци, тоа беше амбиентот низ кој се движеше председателската колона.